Беше тоа на 26 феврари 1916 година, кога починал Наум Туфекчиев, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, деец на неколку македонски мигрантски друштва и организации, а учествувал во дејноста на Младата македонска книжевна дружина, Братскиот сојуз и Македонскиот комитет. Судбината на Туфекчиев не му била благонаклонета. Тој го загубил единствениот син Александар, а на 25 февруари 1916 година бил ликвидиран на една софиска улица од луѓе на ВМРО, а по наредба од Тодор Александров. На 26 февруари 1944 година во селото Жегјане била создадена Комановската дивизија со спојување на три бригади и мајки околу 5500 борци. Беше тоа на 26 февруари 1948 година, кога е роден Ѓорги Колозов, македонски глумец. По дипломирањето тој е во постојан работен однос со Македонскиот народен театар. Неговата популярност била резултат на неговото долгогодишно искуство и мощна популярната македонска ТВ серија «Македонски народни приказни», засновани на збирката «Народни преданија», издадени во 19. век од собирачите на македонски народни умотворби, како Марко Цепенков, Кузман Шапкарев, Ѓорги Пулевски и други. Настапил во повеќе играни филмови, како во македонска продукција, така и во продукција на Вардар филм во периодот на поранешна Југославија, меѓу кои македонскиот дел од пеколот, Нели ти реков, Истрел, Тетовирање и други. На 26 февруари 1963 година во Тетово е роден Милко Гюровски. Бил фудбалер на фудбалскиот клуб Црвена звезда и Партизан од Белград. Играл за младинската и сениорската репрезентација на Југославија. Во составот на Олимписката репрезентација на Југославија на Олимписките игри во Лос Анджелес освоил бронзен медал. По осамостојувањето од 1991 година настапил неколкупати и за фудбалската репрезентација на Македонија. Беше тоа на 26 февруари 1992 година, кога Република Босна и Херцеговина ја призна Република Македонија. На 26 февруари 2004 година во авионска несреќа загина македонскиот председател Борис Трајковски заедно со 6 члена делегација и двајца пилоти на 15 км јужно од Мостар. Борис Трајковски дипломирал на Правниот факултет во Скопје во 1980 година. Специализирал деловно право и право на работни односи. До 1997 година е раководител на Правната служба на градежното предпријатие Слобода од Скопје. Од 1997 до 1998 година е шеф на кабинетот на градоначалникот на општина Киселавода, Скопје, а од 21 декември 1998 година е заменик министер за надворешни работи на Република Македонија во владата предводена од Љупчо Ѓоргиевски. За председател на Република Македонија беше избран на председателските избори во 1999 година. Во 2002 година тој беше почесен витез на орденот на Свети Михаил и Свети Ѓорги од кралицата Елизабета II. Беше тоа на 26 февруари 2016 година, кога почина Нико Нестор, македонски пливачки маратонец, првиот македонец кој го препливал Ламанш. Тој бил член на пливачкиот клуб Охридски бранови од Охрид, од 1948 до 1967 година учествувал на републичките првенства во пливање, на кои освоил 14 први места и поставил неколку републички рекорди. Во периодот од 1954 до 1959 година се истакнал во пливање на долги патеки на Охридското езеро. Во 1958 година го препливал езерото од Светинаум до Струга за 11 часа и 28 минути, а во 1959 година го препливал Ламанш за 12 часа и 6 минути.